Во процес на завршување е Националната стратегија за превенција и унапредување на менталното здравје, изработена од Министерството за здравство, стратегија која деновиве влегува во владина процедура. Основна цел на Националната стратегија 2018-2025 е превенција и унапредување на условите за лекување на ментално и душевно растројство на сите пациенти, без разлика на нивниот пол, вера и национална припадност. За имплементирање и реализација на оваа стратегија веќе се предвидени човечки ресурси, како и отворање на нови центри за ментално здравје, за кои веќе се обезбедени стабилни финансиски средства за нивно функционирање. А без разлика на полот, без разлика на возраста, без разлика на верската и националната припадност, без разлика на семејниот статус на овие лица, со оваа национална стратегија ќе овозможиме соодветен третман на овие лица во јавните здравствени установи кои што се занимаваат со оваа проблематика. За имплементација и за реализација токму на оваа стратегија веќе се проектирани и човечките ресурси, имаме планирано изградба на нови центри за ментално здравје, како и обезбедено финансиски одржлив, стабилен систем за финансирање на овие јавни здравствени установи, се со цел овозможување на соодветни и достоинствени услови за третман на овие пациенти. Министерството за здравство даде согласност на психијатриската болница Негорци Гевгелија за вработување на тројца специјалисти психијатри и два доктори по општа медицина, кои веднаш ќе бидат упатени на специјализација, истакна на крајот на државниот секретар Владимир Милошев при посетата во Негорци. Негорци е специјализирана болница и го обезбедува третманот со специјалистичко консултативна и болничко здравствена заштита на сите заболувања кои се сместени во групата на душевни растројства.